Изгубената доверба во институциите доведе до нов експеримент во очи изборите. Ќе се формира така наречена транзицијска влада. Се предвидува воведување на нови дополнителни заменици министри кои ќе имаат посебни дополнителни овластувања. Тие ќе имаат право да ставаат вето на одлуките на министрите за решенијата кои се поврзани со организацијата на изборите. Како ќе функционира ова нова влада? За ова разговараме со универзитетскиот професор доктор Борче Давидковски, експерт за управно право. Професоре, што мислите, како го оценувате, која е вашата генерална оценка за ова решение до кое стигна политичките лидери со помош на Европската унија и САД? Па мислам дека ова решение нема шанси да заживе во реалниот живот, затоа што ова комплет е надвор од нашата извршна власт. Со ова се прави директен упат во организацијата на власта, на извршната власт, и тоа, еве, ради неколку примери ќе ви дадам зошто нема да се спроведе. Прво, положбата на замениците министри е регулирана со Законот за организација и начин на државна управа, што се носи со двотретинско мнозинство, каде што се вели дека покрај министри постојат заменици, кои што во случај на отсутност на министрот тие го заменуваат. Значи, ако добие овластување, тој го заменува. Ја цело време, мислам дека и на вашата телевизија, повторувам дека такви министри, заменици министри не ни требаат кај нас во нашава држава, но еве, постојат, е сега. Ние, наместо да го смениме Законот за организација и начин на државна управа, да ставиме и некои други надлежности на замениците министри, ние идеме во Закон за влада, кај што ставаме само тројца. Зошто само тројца заменици министри, се поставува прашање? Толку ли се битни тие за изборниот процес? Што е со останатите? Зашто тројца да имаат additional, тројца на тројца, значи своји заменици? Мислам, тоа е ван нашиот систем. На крај, на пример, што кој ќе дојде до судир помеѓу министерот и заменик министер? Наместо секој пат кога има проблеми во извршната власт, владата е таа која што на седница на влада се одлучува и се решава спорот да се усогласи едноставно или различни ставови. Ние кај нас имаме ситуација, тој спорот да го реши Државна изборна комисија која што воопшто не е надлежна и не е дел од извршната власт. Тој е уште еден нонсенс. Така што мислам дека воопшто во живот нема реално шанси ова да саживе. Например, ако еден... Ако се претвори во блокади постојани? Па, нонстоп у блокади, прво, како еве сега, например, министрот за внатрешни ќе смени некој раководител на сектор, заменикот ќе стави вето, а има право на тоа место што на тој што е замени, што е сменет, има право да се стави свој човек од својата партија. И се поставува прашање зошто го донесовме законот за вработени во јавен сектор и законот за администрација, кој што сега стапи во сила. Каде што имаме чисто мерит систем, стручна, квалификувана администрација, сега преку на мала врата има партиски. До сега беа од едната партија, сега од другата партија ќе се удомуваат партиски кадри. Едноставно, и толку е голема, и преголема администрацијата, и сега едноставно, мислам, многу реформски закони донесовме и очекувавме, барем во овој период, да заживеат, да почнат да се практикуваат. Сега со една паушални по мене измени во Законот за влада, едноставно се дерогираат квалитетни европски закони, кои што еве, например, кога почна примената од март месец Законот за администрација, се уште ни еден административец не е примен во администрацијата, бидејќи навистина има 5 теста, строги се условите. И сега наеднаш вие, преку овие палиативни решенија, ќе може да влегуваат мимо Законот за администрација, вие да именувате раководни државни службеници и така натака, што е спротивно на концепцијата на законот. А поготово што во Закон за влада сега вие кажувате, например, ако сакавме ние, кажуваме сега, например, премиерот ќе треба да напушти, тоа е добро, да го земеме тогаш бугарскиот модел. Да кажеме 6 месеци пред избор има техничка влада, комплет се повлекува и од премиер, сите министри, техничка влада спроведува избори и се завршува. Тоа е по-чесно него вака да имаме хибридна влада, кој што еден на друг не се веруваат, они и така, сега поготово што за овие ресори, јас сум сигурен дека блокада ќе настанува. Заре очекуваме сега да земеме во сите три ресори уште по тројца странци да земат да олеснуваат кога ќе дојде до судир помеѓу министерот и заменик министерот и така натак.
кажуваат во поглед вика на изборниот процес, вика ДИК ќе одлучи. Па сега изборниот процес се уште не е почнат, ќе почнат за два месеца. Во рокот овие два месеца еве кадровските прашања, не се тие во рамки на изборен процес, кој ќе го решава? ДИК ќе го решава спорот. Знам, смешна работа. Едноставно е оно кое што е усталено, кое што со години сме го граделе, сме направиле системот на извршна власт е устоличен. Сега ние на повторам со овие палиативни решенија само ки се го загорчиме животот. Очигледно мораше да се најде некаков механизам за да се осигура дека институциите веќе нема да се злоупотребуваат за изборни цели. Видете, механизам можеше во рамките на постојните решенија, повторувам, можеше во рамките постојните решенија да се стави кај замениците министри, на пример, сите заменици министри да ги ставиме перманентни министри како во Англија што е фиксно, они да не се подлежат на со ротација на власта, кој што се ќе гарантира транзиција од една во друга власт, кој што не може никој да ги менува како што се менуваат политичките гарнитури. Благодарам, професоре. Молам. Според најавите, новиот закон за влада ќе биде гласан во понеделник веќе во собрание, а новите министри, заменици министри треба да бидат избрани во вторник.